Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јулија Велковска. На Британија и на САД во предупредувањето за можни терористички напади во Европа им се придружи и Јапонија. Земите ги повикуваат своите граѓани да избегнуваат патување во овој дел од светот. Јапонија ги предупредува своите граѓани за можен терористички напад во Европа и им се приклучи на Британија и на САД во истакнувањето на опасноста од можен напад. Јапонското министерство за надворешни работи во понеделникот соопшти дека луѓето треба да бидат предпазливи при користење на јавниот превоз и посета на туристички атракции. Стеј департментот исто така издаде предупредување до американските граѓани за можни терористички напади во Европа од страна на Ал-Каида и нејзини следбеници. На судијката Елена Каган понеделник е прв работен ден во 9-члениот Врховен суд кој започнува нов мандат. Каган беше потврдена на функцијата во август на местото на Џон Пол Стивенс кој после 34 години замина во пензија. Незиното деби значи и дека за прв пат 3 жени се дел од највисокиот суд во земјата истовремено. Каган сепак нема да учествува во барем 24 од 50 случаи што судот ги прифати за овој мандат заради потенцијален конфликт на интереси со незината претходна работа како адвокат што представува владината страна пред овој суд. Британскиот научник Роберт Едвардс е добитник на Нобеловата награда за медицина заради неговите достигнувања во процесот на инвитро оплодувањето. Комитетот во Шведска соопшти дека Едвардс им помогнал на милиони двојки да се справат со стерилитетот, нарекувајќи неговата работа камен темелник во модерната медицина. Едвардс, кој сега има 85 години, разви процедура со чија помош јајцеклетките може да се оплодат надвор од човечкото тело и да се имплантираат назад. Марш на прогресивните, така беше наречен најновиот собир во Вашингтон за дополнителни реформи во американската политика во очи конгресните избори во ноември. Многумина рекоа дека промените се случуваат премногу бавно откако претседателот Барак Обама ја презеде функцијата минатата година. Сотапани беа повикани илјадници демонстранти кои држаа одвоени собери да дојдат кај споменикот на Линколн. Толпи луѓе го исполнија просторот, а во говорите од импровизирани бини околу шеталиштето во Вашингтон доминираа антивоени пораки. Група наречена Code Pink направи референции за антиголема влада, но главно за проармиско движење наречено Tea Party. Конзервативното движење имаше свој собир наречен обновување на честа на истата локација пред неколку недели. Настанот викендов беше под назив Една нација. Учесникот Ланс Пайбурн објасни. Сите доаѓаме од различни организации и многу е важно да излеземе на овој собир за да сватиме дека сме една нација, со еден глас и се бориме за многу слични работи. Демонстрантите кажаа дека сакаат крај на американската акција во Ирак и Авганистан, повеќе програми за креирање работни места и поголема здравствена реформа и нови имиграциони закони. Протестите беа на еден ден пред клучните избори во кои демократите можно е да загубат контролата во Конгресот. Така наречените кандидати на Tea Party победија на неколку важни прелиминарни избори, што ги загрижува подеднакво демократите и републиканците. Но многумина, како уметникот Гио Андоло, не се ни републиканци, ни демократи, ниту пак активисти на Tea Party. Дошле овде само да пеат за мир. Друг голем собир е планиран за крајот на октомври во Вашингтон. Овој ќе се вика Собир за враќање на разумот. Имагинацијата игра голема улога во детските игри и во играњето со играчки дури и таму каде се прават тие. Класичната приказна вели дека играчките за Божик доаѓаат од работилницата на Дедо Мраз. За денешната емисија ви представуваме изработувачи на играчки поблиску до дома. Повеќе од 35 големи производители на играчки, компании од забавната индустрија и трговци неодамна на саем во Њу Јорк представија што подготвиле за децата годинава. Голема атракција е Перплексус, нов тридимензионален лабиринт. Топка се тркала над извиткана и тесна мултирамнина низ внатрешноста на сфера. Творецот Майкл Мегинес вели дека добрите играчки им дозволуваат на децата да се преправаат дека се возрасни.
Ја преземаме улогата да се биде возрастен во нешто. Почнуваме да копираме работи што мислиме дека се исправни за возрастни, како што прават децата кога се играат. Джоли Роджерс и символот на поранешните пирати со черепи вкрстени коски се рекламирани од Velcro Kids Company како дел од играчка што на децата им дава можност да градат замоци и бродови и да се замислуваат себе си на нив. Денис Вокер вели дека символот е тоа што децата ќе направат од него. Не мора да биде со негативна конотација. Може да изберат сите да се пријатели и да си играат заедно, да гледаат мапи и да бараат богатство или само да пловат по морињата. Ерик Левин е председател на Техносорс и во индустријата е 20 години. Тој вели дека бизнисот е повеќе уметност отколку наука. Мора да сте храбри. Треба да речете, ова е забавно. Не знам зошто, ама не можам да престанам да го правам ова. За оттука да се мине на следното ниво, треба емотивна опредалба. Левин тврди нешто што на многу деца нема да им се допадне. Работилницата на Дедо Мраз не е на Северен пол. Во југоисточна Кина е всушност. Таму се прават околу 90% од сите играчки. И најголем дел од овие овде представени на саемот во Њу Јорк. Децата не мора да го знаат тоа, а ним и не им е ни важно, се додека им носат радост. А утре во Newsflash луѓе со срцеви заболувања најчесто мора да направат големи промени во животот ако сакаат да доживеат старост. Тоа пред се значи контрола на нивната телесна тежина и секојдневна физичка активност. Гледайте утре во Newsflash. Утре во Newsflash. Срцето бара нега, болното срце уште поголема. Лекарите бараат начин пациентите да ги слушаат. Гледате утре во Newsflash. Ова беше Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јулија Велковска. За сите најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Ве поздравуваме од Вашингтон и пријатна вечер.